Двете мали самовили е насловот на детската претстава која утре вечер во 19 часот премиерно ќе биде изведена во Центарот за култура во Тетово. Претставата, која е плод од активностите на членовите на драмската секција при Здружението за култура и уметност Илјо Антевски Смокот Тетово, нуди вистинско театарско уживање за учениците и децата. Оваа претстава е едукативна, која што е наменета за сите училишта во Тетово и Тетовско, заради наставната програма која што во образовниот нивни систем е зацртано посета на театар и драмска претстава. Љубовта, пријателството, бајките се главните теми кои се провлекуваат низ претставата, појаснува авторот на текстот Мирко Видоески. Претставата, јас како автор не сакам да се фалам, меѓутоа кажа режисерот дека е од едукативен карактер, зборува за пријателството, за љубовта, за лошите, за добрите работи и мислам дека позитивно ќе влијае кај публиката, кај детската публика за која што е наменета и ќе го најде своето место во театарскиот живот во Тетово. Самиот текст некако повлече да биде многу поедукативен овој текст и мислам дека во ова време, речено невреме, мислам дека е вистински текстов за децата. И всушност во самиот текст се измешани неколку бајки, а се модернизирани со тоа што се метнати некои модерни ликови, на пример, што порано немало во бајки, на пример, вирусот кој сега се преправа и во волк, и во баба, и сето тоа мислам дека ќе биде интересно за детската публика. А воедно е, баш како што кажав и премалку, доста едукативен текстот и тоа некако многу ме привлече да го работам овој текст. Инаку морам да кажам дека овој текст или оваа драма беше поставена пред точно година и пол дена во Република Србија. Тоа беше наша соработка со Домот на култура Кочо Расим во Јабука, и тоа беше заедничка соработка и таму беше прв пат поставен овој текст, а овдека сега е прв пат поставен во Тетово, во Центарот за култура Илјо Антевски Смок, тоест во рамките на Друштвото Илјо Антевски Смок во Тетово. Во подготвувањето на претставата уживаа сите, од најмладите учесници до веќе поискусните актери. Игор Бачовски е режисер на претставата, Мирко Видоевски е автор на текстот, ја толкувам една од улогите, јас сум бувот учител во претставата, мислам дека се околу, не околу, туку 10 деца, 11, да, и тоа, ќе има сценографија интересна на претставата, ќе има академски сликар, ќе ни ја прави сцената, сценограф. Костимите се дело на Божица Ѓорѓевска, она е моден креатор и ќе биде претстава со сите нишани, што велиме. Улогите во претставата ги толкуваат Тања Бучковска, Христина Стојановска, Емилија Симјановска, Снежана Стојановска, Стефан Стојановски, Глигорија Стојановски, Теодора Ристовска, Вања Колевска, Миријана Глигорова, Филип Ѓорѓевски и Даниел Николовски. Двете мали самовили подготвено чекаат на малите дечиња од градот. Поканата да ги погледнете нивните доживувања важат до сите, па затоа повелете на претстава. Медиумски покровител на претставата е Радио и Телевизија КИС.